Искуство на тема дигитални училишта стекнаа наставниците од Беровското училиште Дедо Илјо Малешевски во Шпанија во рамки на првата фаза од реализацијата на проектот Дигитални училишта преку програмата Еразмус Плюс. Програмата Еразмус Плюс дава можност за наставничкиот кадар од повеќе држави меѓусебно да разменуваат искуства од своите училишта и да пременуваат модули и проекти од другите училишта. Беровското училиште веќе се подготвува за реализација на втората фаза од проектот, која треба да се реализира до крајот на учебната година. Јас, заедно со 6 наставници, пристојувавме во Шпанија, со што се стекнавме со огромно искуство на тема дигитални училишта, кое искуство е наша обрска и задача да извршиме дисеминација во училиштето и пошироко. Во тек е подготовка на тендерската документација, со што до крајот на годината е потребно повторно да се замине во Шпанија, исто така од група од 7 вработени. Јас вчера на вчерашниот наставнички совет веќе најавив пред вработените дека сите имаат можност да поднесат апликација, бидејќи законските регулативи се, јас како директор да објавам јавен повик, со тоа да им дадам еднаква можност на сите наставници да имаат можност да аплицираат. Темата на вториот проект е Еразмус Плюс, училишни координатори. Се надевам дека и на оваа иста тема, ние како вработени, ќе се стекнеме со нови знаење и искуства, кои ќе ги имплементираме во нашето училиште. Она што наставничкиот кадар во Шпанија можел да го увиди е тоа дека образовниот процес во Македонија е на доста високо ниво. Споредувајќи го со образовните процеси на другите држави, учесници во програмата Еразмус Плюс. По направената споредба, секако ние имавме и посета на основно и средно училиште, исто така имавме посетено и други канцеларии во кои се одвиваат образовни програми, тие се канцеларии за возрастни, и мојата констатација е дека ние како држава сме на доста високо ниво, на висок степен учат нашите ученици. Исто така, со право ќе кажам дека во училиштата овде се повеќе опремени, односно со проектот компјутер за секое дете, таму тоа во Шпанија не е толку развиено. Основното општинско училиште Дедо Илјо Малешевски поднесе апликација за спроведување на програмата Еразмус Плюс и за наредната година на тема Училишта од иднината, проектен менаџер за наставници. Предвидено е обуките во рамки на овој проект да се реализираат во Италија и Шпанија.